Препораките во зимски период, обично кажувам на родителите, значи во време сега е најактуелно аерозагадување, значи во време кога ни е најзагаден воздухот, да не престојуваат дечињата на отворен простор, кога ќе дојдат дома од градинка, од прошетка, ако мора, нели, тоа да оди надвор, значи обавезно да се измијат, да се измие лицето, да се направи една тоалета на носе, за да може, нели, некако да се заштитиме од ова. Во однос на исхрана и во однос на, не знам, суплементи, препораки? Препораките се исти. Значи, здрава исхрана, избалансирана исхрана, урамнотежена исхрана се нешто што помага за имунолошкиот систем и за дечињата кои што се најранливи на овие вирози да се изборат како што треба и да помине се тоа без компликации. Физичка активност, спортување, пошто сведоци сме дека обезноста, дебелината кај децата е ризик фактор за многу понатамошни хроницитети, како возрасни, така да на тоа најмногу се задржувам, значи на здрава исхрана, спортување, тоа се препораките.